Мене ми е многу драго што европлатинот Ховит дојде овде. Тоа го разбирам како сериозна заинтересираност на Брисел за случувањата во општина Центар. Впрочем, тоа можеме да го насетиме од изјавата на Фуле. Исто така е значајно да кажам дека се тие во голема мера заинтересирани, меѓутоа и запознати со тоа што се случува во општина Центар, бидејќи буквално знаеа за сите дејствија што овде се случува, за сите притисоци и така натаму. Ми беше кажано дека и он лично, и Европскиот парламент, но воопшто и Брисел внимателно ќе следи што се случува понатаму и дека тоа ќе влезе и во неговата финална изјава, исто така во извештајот кој што тој го припрема за состојбите во нашата држава. Што му посочивте вие? Имавте ли нешто околу случајот Шиповиќ? Немаше работа што јас ја кажав, а што не ја знаеше. Меѓутоа се разбира, секогаш постојат детали кои што е добро да бидат соопштени. Јас немам навика да се жалам и секогаш водам сметка да не ја критикувам земјата на која што и припаѓам, меѓутоа овде се работи за едни очигледни притисоци. На крајот на краиштата, преку случувањата во Центар, ние можеме да видиме кој е капацитетот на владата во овој момент.